Во Штип, пуштен во употреба првиот паркинг простор кој општината го издаде под концесија. Станува збор за 343 метри квадратни на кои има 10 паркинг места, кои маркетот Зендолино го доби на користење во наредните 5 години. Паркингот е обезбеден и паркирањето на него ќе чини 40 денари од час. Сепак, кога во прашање е Зендолино, муштериите и деловните партнери се на прво место, па за нив важат посебни услови. За потрошувач на Зендолино, кои ќе направат сметка над 400 денари, паркирањето во траење од 1 час ќе биде бесплатно. Нашите соработници пак кои ни доставуваат стока ќе бидат целосно ослободени од паркирање, нормално за период додека трае истоварот. Ова значи крај на проблемите со дотур на стока, но и на маките на возачите како да дојдат до маркетот. Нормално дека е, не можеш да најдеш место кад ќе дојдеш да се паркираш, врти кругови, а вака е многу пофино. Фирмата Зендолино е првиот концесионер на паркинзи во регионот. Според одлуката на Советот, тие месечно за просторот ќе плаќаат по 360 евра. Намерата на општината е во иднина да издаде под концесија уште неколку вакви паркинг простори, кои имаат услови да бидат оградени и со чуварска служба.